Општина Струмица денес започнува со реализација на образовните обуки во рамките на проектот Поддршка на стартап бизниси за млади, финансиран од Општина Струмица и Фондација Отворено општество Македонија. Обуките ќе бидат спроведени од експерти ангажирани од страна на избраниот економски оператор за реализација на проектот Knowledge Центар од Скопје и денес ќе работат на поттикнување на претприемништво кај младите луѓе во општина Струмица преку зајакнување на нивното знаење и вештини во идентификување на добри бизнис идеи и подготовки на бизнис планови. По дводневните обуки, Комисијата за оценка и избор на кандидати ќе направи селекција на 20 најдобри бизнис идеи, кои понатаму ќе се развијат преку тематски обуки за развој на бизнис планови. Селекцијата на осум најдобри бизнис планови ќе бидат наградени со парична награда заради започнување на реализација на бизнис планови.